Ден, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, денес бев во работна посета на Секторот за внатрешни работи Велес и на Одделението за внатрешни работи во Кавадарци. Тема на дискусијата беше актуелната ситуација со безбедноста и со криминалитетот на подрачјето на Секторот за внатрешни работи Велес и од страна на колегите од СВР Велес и од ОВР Кавадарци бев информиран дека имаме тенденција на намалување на класичниот криминалитет, што е за пофалба. Меѓутоа, главна тема на дискусијата беше организирање на мирни, безбедни, фер и демократски избори, при што беа дискутирани плановите за организирање на изборите со колегите од СВР Велес и ОВР Кавадарци. Истите ме информираа дека ги преземаат сите оперативни активности и ќе бидат покриени од нивна страна сите избирачки места со доволен број на полицајци. Побарале исто така полициски службеници дополнителни од Министерство за внатрешни работи заради недоволен број на ова подрачје и ние како Министерство за внатрешни работи ќе излеземе во пресрет. Во поглед на материјално-техничките средства немаат проблеми, исто така немаат проблеми нити со лична заштита. Дополнително нагласив од моја страна дека главен акцент треба да се стави на спречување на секаков вид на изборни нерегуларности, кои што најстрого ќе бидат санкционирани, без оглед на која политичка партија доаѓаат. И пред се да се стави акцент на изработка на оперативни планови за спречување на поткуп, на закани и уцени со цел гласачите да не можат да го остварат нивното уставно загарантирано право за гласање. Тоа би ве информирал.